За околу 8000 студенти, од кои приближно 2000 се бруцоши, денеска на Универзитетот Гоце Делчев започна новата академска година. Поради пандемијата, најголемиот дел од студентите годинава наставата ќе ја следат пред компјутери наместо во предавални, но тоа нема да биде пречка за нормален и квалитетен образовен процес, тврди ректорот Блажо Боев во денешното обраќање до студентите. Јас сакам да ве уверам во тоа дека сте дошле на правата адреса за вашето идно образование. Сте дошле на правиот универзитет да го оформите вашето образование за иднината која доаѓа, за Европскиот дом, за она што значи нова перспектива во развојот на нашата држава, нова перспектива во развојот на вас како млади, и се надевам дека ќе ја искористите вашата дадена шанса на овој универзитет да го завршите вашето образование и да добиете квалитетна диплома која е меѓународно афирмирана, призната во рамките на Европската Унија, и мислам дека со тоа ќе бидете задоволни со она што сте го избрале во живот. Како годинава ќе се одвива така наречената хибридна настава? Комбинирани системи на онлайн предавање на вежби кои ќе бидат во некои ситуации со физичко присуство, во некои ситуации ќе бидат исто така онлайн, меѓутоа во зависност од тоа како се одвиват, да кажеме, пандемијата. Меѓутоа, јас се надевам дека ќе бидете генерација која во пролетните месеци, негде во април и мај, ќе излеземе од оваа пандемија. Сакам да верувам во тоа. Во рамките на Универзитетот Гоце Делчев функционираат 12 факултети и три академии, кои на студентите им нудат едукација на над 100 студиски програми.